Paradoks. Novinarski istraživački prikaznik. Еден советник, три дивограби и обштински тендери во вредност од над 225.000 евра легнати на сметка на фирма на советникот. Тивкоградените дивограби и делените тендери на советници во обштините, гласни во извештајот на Европската комисија. Онаму каде што има чат, има и оган, или во случајов, таму каде што се инволвирани парите, има и корупција. Како локалните власти и надлежните државни институции се справуваат со борбата против корупцијата во локалната самоуправа? За повеќе, прочитајте на mms.mk, Facebook _ канал 77 или на Facebook _ МК Медиа Сервис. А гледајте не и слушајте не во сабота во 10 часот во стадион на канал 77. Стадион. Емисија за вашата вистина.